Океј. Само да затворам капја и ќе почнам да ловам. Здраво си, а, загрива, брат. А затоа баки лае. Здраво си, девојче, добро дојдовте во највеликата фамилија во Скопје, а и пошироко. Денеска што се дешава? Сатот е 15 до 9. Сите спијат. Тоа не би рекол дека спијат, пошто се како будни, ама си одмараат. Е, сега, јас треба да мислам идеја за видео. Пошто два дена мислам идеја за видео, ништо не ми текна, брат. Значи, тоа што е, иначе планирам да снимам пренкови, вици, челенџи, свежи од YouTube. И петелот почна да вика. Та, не знам, битно ќе се дешава нешто во овој влог. Значи, рандом влог, каде што се дешава, не знам што. Значи, повторно поминувам низ ниве, пошто ме мрзи да идам по дугачкиот пат по асфалт. Антиреклама, не купувајте работи од Џамбо, пошто Џамбо ти се скапи се, а и не се квалитетни. Леле, ама е ладно. А и ветер го почна да дува, нема да ме слушате што зборам. Значи, јас и сега шо е видео? Јас идам кај баба на доручек, баба ми направила макарони со сирење и со кечап. Ау, сега како ја не сте свесни. Само да стигнам до кај баба, да измијам раце и ќе доручкувам. Да. Колку сум јас паметен. Уште еден петел се јави. Е, сега може да си зборам као антиреклама, не купувајте работи од Џамбо, пошто Џамбо ти е, сега, Џамбо ти е практичен пример како на крајот, како, еднаш сум купил у Џамбо она новогодишна кесичка и ми се скина, брат, а ја платив 40 денари. Озбилно. Иначе сакате да ви го кажам вица зашто индијанците гледаат вака? Зашто вака нема ништо да видат. А, добро, сигурно го знаете тој виц. Значи, брат, 5 декемврија, 5 декемврија, а јас уште немам, кјут има куче пози мене. Има едно црно. Не, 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 не го бркај, не го бркај, ќе ме каса. Црното е, брат. Е, шо да не се плашам, ќе ме фати парата или ќе ме направи. Леле, ја жими мајка се заеба. Ој, дај ти мам. Пријател, се ќе биде во ред во животот. Леле, срце почна да ми лупа. Леле, среќа не беше у нива кучето. Леле, јеботе. Брат, мајка ми, се тресам. Ја, од шарко не сум се плашил, ама од ова кана гростото некој ден кога ќе ми го треснам каменот. Леле, срце ме треска, брат. Ја, значи, шо е причинава, леле? Само да смирам, бидејќи кучето ми наби страв до коски. Среќа, значи, тргнувам од дома, е, сега ќе ви кажам што беше. Тргнувам од дома, доаѓам до нива, искачам од нива, кучето беше пред нива. И чичко Ѓуре фала што го избрка кучето. Леле, но нозе ми се пресека од корен. Ама тоа кано косата висока ја. И ако ме фати, ќе ме гриза. Не да ме гриза, туку ќе ме усмрти во една секунда. Леле, леле, леле. Зошто ми се појавуваат влогови каде што се дешава срање? За назад дефинитивно ќе седам по асфалт, пошто не планирам да нозите да ми се пресечат од едно ебано куче. Чичко Ѓуре фала што го избрка кучето. Леле, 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 леле. Јако беше, јако беше, но исто онака страшно беше. А газдата на кучето го знам, ако не си го прибере кучето во рок од 24 сати, има да го тужам дека напаѓа, дека сака да нападне. Значи, газдата го прави, прво треба да си го врзе тоа куче, а не да биде распашана команда. Тоа ти е Македонија. Македонија ти е држава што не ја бива за ништо. да бидеме реални. Плата нема, секој си прави што сака, као Македонија ти е башибузук. Ама јас имам тука нешто. Банда без команда, па никад не е лабаво. Расте на бетон, не ми е све, остана хелбој, каде не се. Леле, од коли, бе, брат, а и ветер се што дува. Абе, ако ме гледаш од улица, да се идам. Ја не очекував дека ваков влог ќе ми се деси. Барем на мене. А тато убаво ми рече да не идам по тој пат. Ама ако сум глупав, што да правам? Ја уште си треба онака, као, кој тато ми рече не иди по тој пат, јас ко за инат. Е, па управо е кучето што сака да ме гриза. Значи, јас поминувам, а тој виси пред мене. Е, така копијата на баба, скоро стигнавме. Ле, сега на баба, кој ќе кажам као сакаш да ме нападне канарен корсо, мислам дека нема да верува. Стигнавме скоро, пред капија сме. Тука се влечките, тука се. Ле, нека се тресам тоа кучето, све да му, канарен корсо да му го набијам. Банда без команда, па никад не е лабаво, иако сум мала, сум најлуда на асфалтот. Значи, овдека се дешава многу јаки работи зимно време. Зимно, летно време, глуп еден. А бе, глуп, изгледа сум глуп. Само да сочам патиките. Иначе не купујте патики од Битпазар и од Џамбо. Антиреклама за тие. Здраво, баба. Ба, знаеш што ми се случи? Идам по краткиот пат и едно црно куче ми застана пред мене. Чичко Ѓуро го бркаше, едно црно високо. Е, па има тие што се. Да, јас влегов во нива и овој по нива по мене. И чичко Ѓуро го тресна со камен. Знаеш, ми наби страв, гле, се тресам. Добро, бе, добро. Не дај Боже, сега они има некои што касат, има некои лингари. Не бе лјанга, туку јас тоа монстро, се зјапаме.